Потпретседателка на комисијата, почитуван колега Јанчев, и јас исто како и вас сум информирана дека има иницијатива од претходните години Кожув да биде прогласен за заштитно подрачје. Таа иницијатива е потпишана покрај од истакнати професори и од градоначалниците на општина Гевгелија, Кавадарци и Демир Капија. Тоа значи дека и нашиот градоначалник на општина Гевгелија, Андон Сарамандов, е потписник на оваа иницијатива и сака Кожув да биде прогласен за заштитно подрачје. Како тој како градоначалник, така и јас како пратеник од Гевгелија, секогаш сум на страната на граѓаните, затоа што и претходно, и пред 8 години, кога имаше распишано референдум во Гевгелија, исто така како и сите останати граѓани во градот Гевгелија, застанав на страната и бев против било какво градење или ископување на рудници во тоа време, во 2017 година, и гласав против и за заштита на Кожув како планина да биде заштитена, заштитно подрачје. Ќе резимирам на крај дека мојот став е јасен, како порано, така и сега. Кожув да биде и да стане заштитно подрачје, тоа е бенефит за сите граѓани во Гевгелија, Кавадарци и Демир Капија. Ако нема можности сега, се надевам дека во иднина ќе има можност да се обезбедат средства за изработка на ваква студија, за да може да се заштити оваа наша убава планина, Кожув, и да стане заштитно подрачје за сите граѓани. Благодарам.